Управата за јавни приходи молчи за тоа зошто Фени не е на листата на должници ако има долг од 5,5 милиони евра кон нив. Оваа сума ја објави првиот човек на фабриката Рајчо Кацаров во изјавата која ја даде на завршувањето на предстечајното рочиште во Велешкиот суд. УЈПД барат 5,5 милиони евра. Откако од УЈПД денеска ни вети одговор на ова прашање, подоцна не одговара на нашите телефонски повици. Веќе неколку години УЈПД има пракса еднаш месечно да ги објавува имињата на фирмите кои кон оваа финансиска институција должат за ДДВ, придонеси царини, акцизи или други даноци повеќе од 300.000 денари. Ако Управата за јавни приходи се повика на Законот за даночна постапка и долгот на Фени го прогласи за даночна тајна, тогаш се поставува прашањето зошто не се даночна тајна долговите на сите фирми кои УЈПД досега јавно ги објавува на својата веб страница. Токму долгот кон Управата, раководството на Фени го посочи како причина да побара одлагање на стечајната постапка. Тоа беше еден од начините исто така да во конкретна ситуација се добие време за да со банките може да се разговара понатаму на оваа тема. Одлагањето на рачиштето предизвика негодување кај синдикатот и работниците. Тие се сомневаат дека стечајната постапка ќе влезе во лавиринти од кои тешко ќе се излече, а за сето време најголеми жртви ќе бидат токму тие. Откако пред два дена Врховниот суд го одби барањето на ЕНЕКОТ за иземање, сега случајот Фени повторно се враќа во Велешкиот суд. Тој треба да закаже ново рочиште на кое треба да одлучи дали Фени ќе оди во стечај и колку се всушност долговите на оваа фабрика. Молкото од Управата за јавни приходи ги подгрева спекулациите дали Фени на вистина должи кон нив или оваа информација е само блеф за да се добие повеќе време. Фени е во криза откако банките доверители побараа стечај поради долгот на фабриката кон нив во висина од 40 милиони евра. Кога ќе се закаже ново судско рочиште, за сега не се знае. Во меѓувреме, 850 работници веќе втор месец немаат земено плата.